Основното училиште 25. Мајево Сингелич уште во 2014 година достави иницијатива до Обштина Гази Баба за промена на името. Од 25. мај училиштето треба да се применува во 22. ноември, датум поврзан со албанската историја. Иако официјално и понатаму го носи името 25. мај, сепак во службена употреба е познато како Основно училиште 22. ноември. Директорот на училиштето Фадил Муртезани вели дека на последниот разговор градоначалникот Борис Георгиевски им рекол дека немаат доволен број гласови. 14 гласа се на ВМРО-ДПМН, 12 на СДСМ и 1 глас на БЕСА. Но Муртезани не верува дека пречка се гласовите. Според него, ВМРО-ДПМН е дала амин за промена на името, меѓутоа општината ја долговлекува работата. Имаме постојани разговори со градоначалникот на општината. Не е против, меѓутоа не знам зошто го утврдуваат дневниот ред на општинскиот совет, базирајќи се на фактот дека нема гласови. 14 гласа се на ВМРО-ДПМН, 12 на СДСМ и 1 глас на БЕСА. Вели дека тоа е причината, но јас не мислам така, бидејќи ВМРО не е против. И предходниот градоначалник се согласи со ова име, но не знам зошто општината не дава согласност за постапката да може да продолжи. Министерот за образование, пак Арбара Деми, не даде конкретен одговор, дали и кога ќе биде променето името на училиштето. Вели дека не сака да создава тензии. Арсиме, објектот школоре, емрате школаве, да арсимими фмиеве тан, нук дуат да јет чуштие политикаве диторе да криими тензионеве, пор емрате школаве дуат да рефлектојн волнетен е комунитетит ку гравито на јо школ, дуат да рефлектој волнетен е колективит, менеджментите школас, нзнзве, приндрве, татуре нзнзве, екшумера. Околу ова прашање, ТВ-21 побара одговор, но се уште очекува одговор од Обштината Гази Баба. Инаку, за време на денешната посета на Основното училиште Васил Главинов, министерот за образование рече дека за реконструкција на училиштата и салите годинава од буџетот се одвоени 2,4 милијарди денари.